إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله Pensando, prenesso Bukhari radiallahu anhu o hadith Bukhari de que Allah azza wa jalla o hadith Qudsi o hadith Qudsi não é cheio de hadith Qudsi de que é o Quran e a ayah que é sallahu alaihi wa sallam e é o hadith que é o sborovi na pego sallam e é o hadith Qudsi que é o sborovi na Allah azza wa jalla de que é o ma'ana de que é o značenje od Allah azza wa jalla a iskajeno preko usta na pego sallam to je hadith Qudsi Со ајет кланеш намаш, со хадис и со хадис куци не се пуне намаш. Меѓутоа, хадис куци е поголем од хадис. А ајет е, тоа е директно таму ќе речемо. И збор, и значење комплетно таму ќе речемо. У хадис куци Аллах ќе рече реку, «Аадетту ли ибади?» Јас подготвив за мојот роб. Јас подготвив за мојот роб. Значи што? Значи за да влезеш во дженет мора да бидеш роб на Аллах. Не роб на страсти. Роб на страсти, балбај денеска страсти се неопасен, непријател на човек. Егото човек чува, егото не одобилява. Да го понижиме нашето его внатрешно, кое сака да не насипе мумове со фамилија, кое сака да работиме дела за атер на шека, не за атер на ула. За атер на популярност, на кариера, на име и слично не одобилява. Тоа опасно нешто. Балбај и нарабски страсти се викат хела. А хела значи она што те води во дно. Афраите мене таха да ја ова е ова, вели Аллах. Го виде ли оној кој своите страсти ги сете за Бог? Како страста ги сете за Бог? Аллах вели, помири се со брат и мен. Кога ще диш? Страста. Кланяш на вас, вели преко седем, најпочи што се плашам за овој умет е Дежал. Ти знаете Дежал. Дежал, најголемо фитне кој ќе биде овој умет. А вика, ах, факу ме ахафо. А уште нешто поголемо Дежал, што се плашам за овој умет, е малчик. Како те малчик да расуле ба? Рече човек ќе спане да кај намаз и ќе го одоговлекува и ќе се тресе, не заради ово. Ми не ќе вирујат и нас, поради што луѓе го гледат. Поради што луѓе го гледат и тој сега глуми и ба дрече ќе го гледа. Како што иде Омер ради Аллах, човек го джаме се тресе. Ми рече, ова е добро што праќа на дома. Дома го праќа. Каде што никој не те гледа, само ти Аллах ќе рече работа. Само ти И Аллах ќе рече реку. Аадетту ли ибади. Подготвив за моите робови, вели Аллах ќе рече реку. Ма ла ајну рает. Ниту око што видело. Ва ла умну семиат. Ниту ухо што слушнало. Ва ла хафар ала калби бешер. Ниту може човек во срце или ум, тоа да го замисли. Што е тоа? Дженет. Икра ви шиту, читајте Куран суре сеќте. Фа ла таалему нафсу ба уфи лаху мин курати ајун. Джазаан лима И не знае човекот какви скриени радости, неопишливи доброти, задоволства го очекуваат кај Аллах. За оние кои ќе правдуваат.